Снегот во земјава и на југоистокот продолжува да создава проблеми на граѓаните, а посебно на учесниците во сообраќајот поради непроводните патишта и улици. Од синоќа југоистокот повторно е зафатен од нов бран на снежни наноси кои ги покрија улиците во Струмице и околните села. Голем дел од улиците во градот се уште се непроводни, замрзнати и неисчистени. Состојбата во поодалечените струмечки села се уште е алармантна. Околу 500 жители, колку што има населеното место Рич, веќе пети ден се заробени во своите домови. Освен со теренско возило, не можат да стигнат до градот, да си ги купат потребните намерници, да си ги завршат обврските. Иако се јавиле да побараат помош кај надлежните, камионот кој дошол да исчисти стигнал само до село Попчево, не и до Рич. Него која заврна пред Божик, нели вечерта на Бадник? И нема дојдено никој ни од општината ни да пита, интернет нема ни сјалто, вода има. Струја има, пратоа не проводен. И бранте шо ни доле во доцка брана, патоа ново лош. Ни там има оставено стол, ни да се пушта да се исчиста нешто. Там е најстрашното место. И сега, ние продавници има, ама не можат ти да те земат роба од Струмица и никој не е дојдел. Ни од општина, ни од ништо да напитат как сме и шо сме. Само идат за гласава. На стари, болни и изнемоштени лица, како и деца кои живеат во ова село, целосно им е оневозможен пристап до лекари воопшто до Струмица за било каква потреба. Поради неповолни временски услови, синоќа умрел жител на селото, а неговите соселани објаснуваат како поради непроводниот пат немало како да дојде брза помош за да му ја даде потребната помош. И човекот што почина ноќе, пред можих да веѓа ставамо инфузи, веќе пошнал, нели, за да начинува, да напреднам с болеста, да се оздраве. И тия денава на мало шо да дадат па да му стават. И сино ќе водни целя уст джип по Струмите у болница, човекот починал. От 12 до 3 сата на можеля дома да го донесе со мртъчка возило. Критично, а това не е страх, е сега грип лош. Ако не се пушта пато, съзнаване или партитамол, шаруп, шо има некој ки се услужам, друго не можем да си помогнем едни од други. Жителите на Рич веќе ја губат секоја надеж дека ќе дојде некој да им помогне, а стравуваат и како ќе ги поминат и останатите земски денови, ако се уште се соочуваат со нерасчистениот снег и непроводните патишта.